Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловите од денеска. Меркел не рекла не за брз датум за Македонија. Премиерот оптимист. 4% раст на економијата и историски пат на невработеноста. Може треба и на глава да стојам, за да опозицијата свати дека економските параметри се одлични. Министерот предупредува. Судот да не пушта криминалци со јаки бизнис врски. Многу пати до сега искусивме. МВР да ги апси Савајле, судот да ги пушта по главне. Груевски ја пратило ставката на Унгарски. Новинарите во Будимпешта упорни, но не добија изјава. Скопје преплавено со полски навивачи. Вечерва адреналин на градски. In my opinion, Poland 4, 1, Macedonia. Вистинска драма во Пацификот. За малку избегнат судир на американски и руски брод. Премиерот Заев е оптимист и верува дека Македонија ќе го добие датумот за преговори со Европската Унија на јунскиот, а најдоцна на самитот во јули. Не е точна веста дека канцеларката Меркел била против датумот, вели Заев. Канал 5 дознава дека Заев во четврток во Берлин ќе се сретне со Ангела Меркел. На средбот која се очекува потврда за поддршката за Македонија. Недоразбирањата во германската влада околу Македонија и поделбите во Брисел дали одлуката за датум да се носи во пакет со Албанија или според заслуги, сега веќе известно се заканува земјава есента да ја дочека на мртва точка. Дека Меркел го менува курсот кон земјава, зашто вчера жестоко беше нападната и во Бундестагот. Денеска потврдува и веста на угледниот Зидојче Цајтунг, според кој канцеларката е категорично против брз датум за Македонија. Како што цитира Дојче Веле на седницата на Комисијата за европска политика на Бундестагот. Меркел јасно ставила на знаење дека датумот за земјава е можно да се донесе најрано во октомври. Според премиерот Заев, се работело за стара информација и дека сепак, клучниот збор канцеларката ќе го има на нивната средба следната недела. Германија е стратешки партнер на Република Северна Македонија. Верувам дека ќе се носат позитивни одлуки. Канцеларката Меркел може да го смета успехот на Северна Македонија за свое дело. Таа беше овде на референдумот, на националниот ден на независноста на Република Северна Македонија, да даде поддршка на ваквите процеси. Верувам ни с разговорите ќе ги знајдеме сите можни начини за решавање. Дека не постои општо расположение да се даде двојно зелено светло и за Македонија и за Албанија, потврди и министерот за надворешни на скептичната Холандија Стев Блок, кој на вчерашната расправа во Комитетот за европски прашања потенцирал дека ја остава отворена вратата за Скопје, но не и за Тирана. Таквиот став е содржан и во писмото со наоди што Блок го доставил до парламентот како основа при носењето на конечниот став. Албанија се уште има долг пат, тој е попозитивен за Северна Македонија. Таму се направени добри чекори, но тие се уште не се таму. Се уште има нешто што треба да се направи во областа на владењето на правото и борбата против корупцијата. За ексамбасадорот Нано Ружин, Брисел треба да ги препознае сигналите на дел од земјите членки дека Македонија е чекор пред Албанија и оти не смее да стане жртва на политиката на заедничко вреднување. Од некои изјави на еврократи, секако беше многу голем критичкиот тон кон тоа што се случува во Албанија. Македонија беше издвоена, се сеќавам, и од страна на амбасадорот Жбогар и од останатите наблюдувачи, дека е таа единствена држава каде што функционира парламентот, каде што постои еден вид на многу добро соседски односи со сите и дека затоа заслужува. Не смее нито една земја да биде закочена поради околности екстерни кои што не зависат од самата земја. Правилата на Европската Унија се јасни. Ако земјата испорача, Европа треба да испорача. Мерит систем постои за секоја земја. Во нацрт за клучоците за предстојниот Европски совет, како што објавува МИА, Унијата нотира дека Македонија ги исполнила условите за почеток на преговори, но оти во моментов во нив не е содржан терминот датум за преговори. СДСМ смета дека ВМРО-ДПМН навива Македонија да не добие датум за преговори. Тања Каракамишева, советничка на Мицковски, јавно побара од државите членки
на Европската Унија да не дозволат да ги започнеме пристапните преговори. Токму Каракамишева, Мицкоски ја носеше на лидерските средби како негова десна рака. Потпредседателот на ВМРО ДПМН, Александар Николовски, исто така јавно се залага за недобивање на датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Николовски нема никакво право да зборува за стандарди во Европската Унија. Александар Николовски е човекот кој вечерта на 27 април беше покрај Груевски во Виена. Раст на економијата за 4% и историски пат на невработеноста покажува најновата статистика. За владата, ова е доказ за исправните економски политики. По две години тапкање во место на полето економија, бруто домашниот производ во првиот квартал годинава забележува раст од 4,1%, измери статистика. Земјоделството завршило во позитива од 13,6%, а градежништвото во плюс 7. Најголем придонес за растот имале бруто инвестициите кои се зголемиле за близу 10%. Политиките и програмите кои ги реализираме даваат резултат, вели премиерот Заев. Тој очекува и поголем раст. Разликата од пред две години е 4,1%. Очекуваме разликата да се зголемува, зашто во вториот квартал стапката на раст на бруто домашниот производ од 2017 година беше минус 1,8%. Со ова изразите разлика паѓаат во вода вчерашните неболози на ВМРО ДПМН дека нема напредок во економијата. Податоците ги демантираат сите нивни лажни и така да наречам драматични информации. Може треба и на глава да стојам, за да опозицијата свати дека економските параметри се одлични. Овој раст, оваа бројка е силен показател за исправноста на сите политики и програми кои ги реализираме во таа насока. Невработеноста паднала од 19,4% лани на рекордно најниски 17,8% на крајот на март. Во првите три месеци биле отворени 17.600 нови работни места. За вице-премиерот Ангјушев бројките се логични и очекувани. Точно знаеме што правиме со Законот за финансиска поддршка на инвестициите, точно знаеме што правиме со поддршката на македонските компании за да инвестираат, минатата година 250, а оваа година 47% повеќе средства во буџетот или скоро 70 милиона евра за раст на македонската економија, која што мора да биде реална и да биде на реални основи. Забрзаниот економски раст да продолжи и во иднина и да ги надмине проекциите, очекуваат Заев и Ангјушев. Тажна е сликата за македонската економија, велат од ВМРО ДПМН. Не е неочекувано бруто домашниот производ да пораснал во првиот квартал. Но тоа главно се должи на катастрофалниот прв квартал минатата година. Доколку Заев и Ангјушев продолжат да се занимаваат само со местење тендери, нема да биде изненадување растот во останатите квартали да се сведе на нула. Намалувањето на невработеноста може да го зачуди само оној кој не ги видел полните автобуси со млади и работоспособни луѓе кои напуштаат Македонија. Тешко да има човек кој нема свој близок што заминал во странство по Корка Леп, реагираат од ВМРО ДПМН. Ако има датум за преговори, ќе има и реконструкција. Сите опции се во игра, а одговорот ќе се знае до крајот на месецот. Од одлуката на Советот на Европската Унија околу датумот зависи чистката на владините функционери. Заев најави дека реконструкцијата би започнала следната недела од директорите, а на крајот на месецот ќе ги потврди и министрите. Но ако нема датум за преговори, нема ниту метла. Реконструкцијата е малку одложена, заради тоа што се јави и втора опција. Ако се случи моје враќање на мандатот, тога е беспредметна реконструкцијата на владата. Ако останеме на реконструкцијата на владата, јас верувам дека околу половината на месецот или до крајот на јуни ќе се случи како реконструкција, заради тоа што немаме многу време за губење. Но плановите се, ако се биде во ред, идната седница веќе во делот на директорските места во државата се случат одредени промени. Така да продолжуваме со тоа што е најавено, за да може на крајот министерските или баш местата во владата да останат за самиот крај.
Министрите Сугаревски, Тевдовски и Дураку Манчевски се само дел од имињата кои неофицијално се споменуваат за министри кои се на врвот на листата на премиерот кои ќе се заминат од влада. Но кои ќе ги преземе функциите се уште се држи во тајност. Она што е познато е дека метлата нема да ги офати министерките. Тоа значи дека на функциите остануваат и понатаму Шекеринска, Дескоска и Царовска. Доколку се случи пак, Заев да го врати мандатот и да бидат распишани избори, тогаш уште летово треба да се формира техничка влада по пржинскиот принцип, а изборите да се одржат за 100 дена или најрано во октомври. Груевски од Будимпешта со нотарски акт во средата ја испратил најавената оставка од пратеничката функција. Спикерот Џафери Замија потврди дека оставката е пристигната со нотарски акт и со соодветни печати со кои се потврдува дека станува збор за лична изјава на Груевски. Оставката испратена на превод од унгарски јазик и која ќе биде преведена, ќе биде доставена на пратениците, вели Џафери. Во понеделник се очекува на координација да се утврди дали оставката ќе биде ставена на дневен ред на првата наредна седница во вторник, на која е веќе точката за одземање на мандатот. Инаку Груевски во Будимпешта и натаму е мета на новинарите. Денеска тој одбегна одговор на унгарски новинар. I would like to ask you a few questions. The first would be, did the Hungarian government help you leave Macedonia? Sorry, I would not like to give any statement today. Just a few questions about your being here. So did you talk to Hungarian diplomats prior to leaving Macedonia? I said to you that I would not give any statement. I would also like to know, when was the last time you spoke to Prime Minister Viktor Orban? Did you speak to him since you arrived in Budapest? I give you my answer for all questions. I would not like to give any statement. But that's all right. I'll, keep trying. And okay, you can ask, but I will not answer to any question. Maybe I'll get lucky. So my other question would be, what are you doing now in Budapest? Like, are you working? How do you make your living? Excuse me. Because I think that would be really interesting. Maybe another occasion. Thank you very much. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски вели дека судот од за него непознати причини пушта од притвор криминалци кои имаат силни бизнис и меѓународни врски и кои можат сериозно да го нарушат водењето на истрагите. Спасовски предупредува дека нема ефикасна борба со криминалот доколку нема соработка од сите институции. Нема борба против организиран криминал и корупција ако тие врски на поединци кои што ги рушат погледот на нови институции се повеќе јакнат и на тој начин директно спречуваат водење на било каква постапка или финански истраги. Ова може би е чудно, може би е смешно, ама јас го кажам заради тоа што многу пати до сега искусивме МВР да ги апси савајле, судо да ги пушта попладне. МВР да апси за кривични дела, јавното обвинителство да вика водете го случајот по редовна постапка. Овие работи, ако не ги разбереме сите и ако не ги сфатиме, нема напредок на државата и залудни ќе не видат сите овие напреди. Антикорупцијска ќе го расветлува скандалот со научните звања на тројца високи функционери на ДУИ. Инспекторот кој го откри случајот вели бил метан на притисоци. Михајло Видимлиски. Скандалозно признание на вишиот просветен инспектор Ѓурги Илиевски, што ги откри незаконските унапредувања во научни звања на министерот за образование Арбар Адими, заменикот во МВР Агим Нухил и директорот на Државниот завод за индустријска собственост Сафет Емрули. Откако Државниот просветен инспекторат тврдеше дека наводите на инспекторот Илиевски не се официјален, туку негов личен став, тој за Канал 5 вели дека директорот на инспекторатот, Томис Спировски и раководителот на секторот за инспекцијски надзор Африм Салиу, му вршеле притисок, а закани преку телефон добивал од Нухил, кој барал од него да го затаи случајот. Еден така, да кажам, притисок од заменикот министер за внатрешни работи, кој ми се уваше последниве 2-3 дена на различни
телефони, различни телефони, зошто и како не знам, дека би било добро да се затаи, да се затвори, да се иде, да не излезе овој случај на виделина. Истото тоа го бараше од мене со замовница и министерот за образование Арбер Адеме. Откако заедно со уште четворица колеги инспектори ги провериле сите досија на Државниот универзитет во Тетово, инспекторот Илиевски заклучува дека има законски пропусти и незаконско напредување на јавни функционери во наставно-научни звања. Собраните докази ги испратил до Антикорупцијска и до кабинетот на премиерот Заев. Како Државен просветен инспекторат и тој како директор треба се залага за законитоста. Ако тежнееме кон такво нешто, ако тежнееме кон тенденција на европски интеграции, секако мора да го почитуваме законот. Кога од него добивам такви закани, дека ќе сумева последици, јас сакам да ги видам кои се тие последици. Подпредседателот на Антикорупцијска Нури Байрами вели дека има судир помеѓу инспекторот и Државниот просветен инспекторат, а комисијата има надлежност да постапи. Тие се сами во судир, Државниот инспекторат се огради, односно се дистанцира. Без оглед, независно од тоа, ние имаме надлежност и ќе постапиме по предметот. За незаконското здобивање со наставно-научни звања реагираше и Левица, од каде вела дека министерот во образование Адеми функцијата ја искористил за лична корист, па порачуваат митлата да започне токму од него и заменик министерот Нухиу. Освен скандалот со Адеми, Нухиу и Емрули, Антикорупцијска ќе испитува и како Министерството за култура ја доделило Државната награда Свети Климент Охридски. Пријава поднела универзитетска професорка, која навела дека по правило оваа награда од 4000 евра треба да ја добиваат учители и професори, но наместо тоа таа завршила кај ректори и декани. Препораките за антиката се усвоени, а усогласувањата за Гоце Делчев ќе се пеглаат на следната средба во септември. Ова е епилогот од дводневниот состанок на македонските и бугарските историчари во Скопје. Повеќе детали има Александар Видиновски. Александар, повели. Така, пред околу 1 час заврши последната во низата средби помеѓу комисиите на Македонија и Бугарија, кои што имаат за цел нели да ги испеглат различните погледи на историјата. Успехот на оваа средба може да се каже да се оцени дека е делумен. Имено направен е прогрес во делот на праисторијата, односно ќе се коригираат учебниците по историја за 5-то и 6-то деление и во македонските, меѓутоа и во бугарските учебници. Овие заклучоци кои што денеска тука донесени ќе бидат набрзо испратени до владите на двете земји и ќе се најдат секако на седница на влада. Предлагам да ја чуем изјавата. Дискусија беше водена околу племењата антички, нивното потекло, нивното простирање на овие простори, така што тие се генерално, ете, од бугарска страна беше забелешката за мисијата на апостол Павле во смисла дека во некој учебници по македонски има дека формирал македонска црква. Во таа смисла ти има забелешка. Ние имавме забелешка дека се користи терминот бугарски земји и кога Македонија е надвор од рамките на бугарска средновековна држава. Така, разликите за погледите на античкиот дел на историјата очигледно се надминате, меѓутоа се уште останува отворено горкото прашање практично за двете земји, а тоа е како ќе се чествува Гоце Делчев. И представниците и на бугарската и на македонската комисија кажа дека во некои делови тие се согласуваат за начинот на кој што ќе треба да се чествува ликот и делото на македонскиот револуционер, меѓутоа секако постојат големи разлики, барем според тоа што кажа од македонската страна. Разговорите во еден момент биле и тензични, што покажува дека тука се уште ќе има да се разговара за тоа како во иднина ќе се чествува Гоце Делчев. Меѓутоа, бугарските професори се убедени дека договор ќе биде постигнат и дека и оваа засега непремослива разлика ќе биде премостена. Да ги чуем изјавите из овој дел. Имавме навистина исцрпувачки и конструктивни дискусии и мислам дека е направен напредок во тој поглед. Генерално заклучок би било ли дека може да биде до заедничко чествување на
Тоа зависи нели од двете страни, од добрата волја на двете страни. Мислам дека има простор околу тоа, има се уште да се разговара и шом седиме на маса, таа опција секако е присутна. Аз сум убеден че има не просто простор, има достатъчно основание да стигнем до разбирателство, когато се отнасяме сериозно към историческите факти, към историческата документация, към уважението към позицията и на другия, тогава наистина ще стигнем до това, което сега за някой изглежда далечно, но ние сме длъжни да го направим на следващата среща. Така, уште еднаш ќе повторам дека денешната средба на комисијата има делумен успех за античкиот период. Е на еден заеднички јазик, ќе бидат испеглени разликите. Останува по летните одмори, комисијите уште еднаш да се состанат овој пат во Софија и да разговараат за средниот век, меѓутоа и најболното прашање може би во овој момент, а тоа е како ќе се чествува Гоце Делчев. Веќе кажав, за околу средината на септември е закажана новата средба. Александар, ти благодарам за резимето на оваа средба. Под мотото «Време за театар» вечерва почнува фестивалот «Војдан Чернодрински». Скопјанки се прошета на площадот со костими против предрасудите. Ниту средбата со групата родители кои се против вакцинацијата не го менува ставот на владата дека имунизацијата мора да продолжи. Вакцинацијата останува задолжителна за уписи во градинките и во образованието и по вчерашната средба помеѓу министерот за здравство Филипче и премиерот Заев со група родители кои не сакаат да ги вакцинираат децата. Министерот вели дека ги слушнале ставовите на родителите. Но сепак, доказите од медицината се посилни од ставовите на родителите. Ова е прва средба со родителите кои се противат на вакцинацијата. 6 месеци од прогласувањето на епидемијата. Секој граѓанин заслужува да дојде да дебатира. И ние имаме сериозни контраргументи на нивните сомневања и ќе го направиме тоа. Луѓето сакаат да донесат и некои на експерти од странство, кои што ќе презентираат некои аргументи во нивна корист. Спремни сме и на тоа. Значи, спремни сме да се соочиме и да ги увериме дека тоа што во што се сомнева на вистина не е така. Министерот посочи дека од наредната недела ќе имаат и средба со доктори и со родители, со цел имунизацијата да продолжи, а децата да бидат запишани во училиште. Казната за невакцинирање на дете е 500 евра. Околу 1000 родители подпишале изјава дека нема да ги вакцинираат своите деца. Најмногу родители подпишале изјави во Скопје, Струмица, Штип и Куманово, потврдија од Државниот санитарен инспекторат. Вечерва се отвора фестивалот Војдан Чернодрински под мотото «Време за театар». Под мотото «Ова е наше време, време за театар», вечерва во Прилеп започнува годинашниот театарски фестивал Војдан Чернодрински. Во споредба со минатите години, преку представи, требини, промоции на театарска литература, ова 54-то издание на фестивалот дава белег на целодневно актерско, режисерско и творечко ангажирање, но и свртување на вниманието на љубителите на театарот на сцените од Домот на културата Марко Цепенков и Прилепскиот Војдан Чернодрински. Ова особено и од причини што македонскиот театар како целина многу високо котира на овие балкански простори. Проблемите кои се случуваат во театар и со средства и со секакви проблеми кои што доаѓа театарот, кои што никогаш не сме ги можеле да ги избегнеме сосем до крај, е нешто што се случува секаде. Значи, јас присуствував на неколку фестивали, некаде бев жири, некаде бев како гост и можев точно да направам проценката кај сме ние во сето тоа. Мислам дека сме многу успешно следиме и сме на многу високо ниво, може би во некои представи на многу повисоко од представите што ги имав можност да ги гледам во целиот регион. Со доделување на наградата за животно дело на Владимир Милчин и Бајеру Шмјаку, со концерт на Владко Стефановски и со изведба на представата Макбет на Манета, ќе биде означен почетокот на овој реномиран театарски фестивал, на кој ќе бидат прикажани 8 представи во конкуренција и повеќе вон конкуренција.
а ќе заврши идната сабота со силен штркот «Шанца» по текст на Дејан Дуковски, а во режија на Срдјан Јанакиевич. Вечерва на градскиот стадион во Скопје, силите ги одмеруваат репрезентациите на Македонија и Полска. Фудбалската треска во Скопје веќе почна и градот е преплавен со полски навивачи. Атмосферата пред надпреварот ни ја пренесува Михела Димовска. Михела, повел. Така, Борче, тука на площадот Македонија може да се почувствува спортската атмосфера во пресред на фудбалскиот надпревар меѓу Македонија и Полска, кој ќе се одигра за околу 2 часа на стадионот, на градскиот стадион Тоше Проески. Од она што може да се забележи е дека голем број на полски навивачи се пристигнати во земјава и во моментов се тука во центарот на градот. Дел од нив се освежуваат во кафулињата и рестораните, дел се фотографи фират тука на площадот и со нетрпение секако го очекуваат над преварот. Од податоците кои ги имаме досега, Македонија и Полска одиграле 3 надпревари, во 2 Македонија загубила од Полска, еден завршил нерешено. Имав прилика да разговарам и со македонските и со полските навивачи и од двете репрезентации очекуваат денеска да има фер надпревар. Да ги чуеме. I know that it's not going to be easy because Macedonia now with the national team is in a, I think, good moment, you know, wave of enthusiasm, and I feel like everybody believes that this generation, this team can do something. So first upcoming good moment for the national team will be taken by the players, and as well I think the fans will be with you. What do you expect for tonight? I expect a good game, special evening for Poland, because if we win, we'll be on a highway to the Euro, to the finals. In my opinion, Poland 4, 1 Macedonia. Only one. Only one. Lewandowski 3, hat-trick. That we're gonna win, I think. But it will be difficult because it's really okay. Hot weather today. I think 1-0. What do you expect for tonight? I expect a good game, special evening for Poland, because if we win, we'll be on a highway to the Euro. Инаку вчера тука на во едно кафуле на площадот Македонија се случи еден инцидент, односно тепачка меѓу полски навивачи. 4 лица беа уапсени од страна на македонската полиција, како што може она да се забележи тука во на градскиот площад, како и во центарот на градот, е дека има навистина зголемено полициско обезбедување. Од МВР апелираат на фер атмосфера и дека сите инциденти ќе бидат санкционирани. Борче. Михела, ти благодарам. Да се надеваме дека надпреварот ќе помине во фер и спортска атмосфера без некои поголеми инциденти. Остануваме на полето на Скопје. Во Скопје се случи необична парада во костими против предрасудите. Тамара Стојков. Ако не поминува утро, а да не се погледнете во огледало, бројќи ги сите несовршености на телото кое само ви уништуваат самодовербата, тогаш треба да се огледате на Искра. Оваа 36 годишна девојка им пркоси на стереотипите за тоа што значи вистинска убавина. Тоа што Искра е во количка, воопшто не прави да се чувствува помалку удобно. За себе вели дека е секси и дека веќе долго време не се крие позади своите недостатоци, туку напротив, зрачи се повеќе. Треба да се запознаат себе си и да сватат дека се најпрекрасни на светот, дека се оригинални и не постои друга таква како нив. Едноставно, чудо е само што се родиле, така што треба да го искористат тоа до максимум и да го покажат и на плажа и секаде и да уживаат во тоа. Горда што сум своја и пораката која ја испратија 15-ти на девојки кои во бикини продефилираа на Скопскиот площад. Послаби и покрупни, помлади и постари, со помалку или повеќе целулит, сите блеснаа во полнек и им порачаа на сите несигурни девојки и жени да се ценат себе си со она што го имаат, бидејќи никој не е совршен. Мислам дека ако се вратиме наназад пред 5 години, 10, мислам дека не беше замисливо еден ваков настан да се одржи. Верувам дека со вакви настани и со вакви позитивни мисли и идеи, дека тие балкански стереотипи по секоја основа може да ги елиминираме. Ова е прва ревија од ваков карактер
која се одржува во главниот град, нешто што години наназад е пракса во големите модни европски метрополи. На крајот испрати една силна порака. Да ги поздравиме сите жени, мајки, кирки, да бидат горди на себе со еден знаковен јазик, каде ќе им покажеме? Прау, пили. Тука завршуваме со вестите, останете, следува само вистина. Пријатна вечер.